Субару на салонот на автомобилите во Лос Анџелес ја претстави шестата генерација на Форестер. Јапонскиот кросовер не претрпе радикални технички промени, но доби целосно нов дизајн и ревидирана внатрешност со низа нови опции. Редизајнираниот интериер сега има 11,6 инчен вертикално поставен централен дисплеј, но не и дигитална инструмент табла. Затоа пак покрај новите материјали, Форестер има необични брановидни уметоци за кои се смета дека ќе помогнат за намалувањето на абењето на површините во тек на експлоатацијата на автомобилот. За американскиот пазар, Форестер и понатаму ќе биде опремуван со 2,5-литарски атмосферски боксер, кој минимално модификуван развива 183 коњски сили и малку зголемен вртежен момент. ЦВТ трансмисијата и електричниот сервоуправувач се наново калибрирани, а симетричниот погон на сите тркала е засилен со офроуд електронски асистент скоро во сите пакети на опременост. Со оглед дека Форестер нема хибриден погон, тешко е да се очекува да биде атрактивен за европските купувачи.